Почитувани, Филипче ги лажеше граѓаните за нов клинички центар само за да може да го краде народот. Филипче и СДС му ветуваа на народот нов клинички, а во реалноста даваа физиолошки раствори наместо лекови. Филипче и СДС му ветуваа на народот нов клинички, а во реалноста граѓаните добија урнисано и запоставено здравство. Филипче и СДС му ветуваа на народот нов клинички, а во реалноста Пановски добиваше милионски тендери, а граѓаните поскапи лекови. Филипче и СДС му ветуваа на народот нов клинички, а во реалноста Филипче си местеше тендери и провизии од лекови и вакцини. ВМРО-ДПМНЕ остави готов проект за кој беа обезбедени 128 милиони евра, кој доколку сѐ беше како што треба, ќе беше готов во 2021 година. Филипче и СДС немаа план да градат нов клинички, туку имаа план да ги полнат сопствените џебови со народни пари. Откако граѓаните видоа дека СДС и Филипче немаат план за нов клинички и дека приоритет им се провизии и тендери, излегоа со изјави дека нов клинички ќе се гради во 2019 година за 500 милиони евра. Почитувани, 6 години подоцна, веќе сме 2025 година, нема ни К од клинички. За среќа на граѓаните, владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ ветувањата ги претвора во реалност. Нов клинички ќе има.